Ние како ВМРО-ДПМНЕ сме првата политичка партија која даде отворена јавна поддршка на овој семакедонски протест кој е организиран од страна на македонската диаспора и подоцна се приклучија и другите политички субјекти во Република Македонија, се приклучија невладини организации, тоа е добро. Тоа е добро затоа што сите ние знаеме дека еден ден на неправедно осуден во затвор е тежок како една година. Најмалку што можеме во овој момент, кога владее неправдата во Република Македонија, на овој начин да воскликнеме пред светот, да дадеме јасна порака дека внатре во зонданите се луѓе кои се патриоти, кои се родолюби, кои ја сакаат својата држава, кои не направиле ништо лошо, да кажеме дека патриотизмот не е тероризам. Тоа се наши браќа, браќа по љубов кон татковината, браќа по патриотизам, но тоа се и нечии браќа, татковци, синови, роднини, пријатели, и оваа поддршка им е исто така важна и на нив, но и на нивните семејства кои ја преживуваат заедно голготата сите овие години. А правда во Македонија ќе има за многу скоро и сите овие наши браќа патриоти низ нова непристрасна постапка со нови докази, а не со докази на компромитиран сведок со криминално досие, ќе си ја докажат својата невиност и за скоро ќе бидат овдека со нас на слобода.